Денеска сме на презентација на оперативниот план за активни мерки за оработување, кој што 2007 година континуирано секоја година, нели, со поддршка и на UNDP, се носат во Македонија и истите се во поза пред се на оние лица кои што имаат потешкоти при процесот на оработување во Македонија. Оние кои што треба реално да се вработат, зборам, немаат одредени можности или пак не им се нуди можности од страна на државата, се случува да во Македонија го гледаме фактот дека многу и млади луѓе заминуваат од државата поради подобар и поквалитетен работен статус да добијат, ама не само младите луѓе, ако гледате статистички, веќе и повозрасни лица од заминуваат од Македонија поради тоа што не наоѓаат можноста за повисоки плати, повисоки примања и подобри мерки, претпоставувам дека во другите соседни претседа држави и Европа да имаат подобар и поквалитетен начин на живење.